Нов кредит од 500 000 евра планира да земе Општина Кочани од Светска банка. Со парите треба да го реализира најавениот градежен бум во асфалтирањето на поголемиот број улици во градот и во неколку населени места. Оценка на локалната власт била дека тоа е приоритетно прашање што треба да се реши по привршувањето на реконструкцијата на дел од водоснабдителниот систем. Одлуката за новото задолжување градоначалникот го оправдува со способноста на локалната самоуправа навремено и редовно да го отплаќа. Оценката е дека Општина Кочани е една од општините со најмало задолжување, односно со најголема кредитна способност, што не користела до сега. Третото задолжување кое што го предлагаме за 2014 година за решавање на виталните интереси на граѓаните за обезбедување на асфалт во населените места и во градот Кочани, приградските населени места и во другите населени места кои што се во рамничарскиот дел на Општината Кочани. Општината, односно комуналното предпријатие Водовод, од пред неколку години веќе е задолжена со кредит од 600 000 евра од Светска банка. Парите главно се користеа за промена на потисниот цевковод и пумпите за водоснабдување. За новото задолжување имаше забелешка дека не било доволно транспарентно, односно граѓаните ни не знаат дека ќе треба во наредните 20 години да враќаат уште еден кредит. Ние донесуваме одлука да се задолжуваме. Меѓутоа ќе бидеме искрени. Ние се задолжуваме, но ги задолжуваме и тие по нас. Коректно е, кога ќе земете кредити дома, да го соберете семејството и да прашате и да им кажете дека долгот може ќе биде и нивни утре. Тоа искрено не го правиме и кога ги земаме кредитите. Донесеме одлука, се задолжуваме, а парите се сепак пари на граѓаните. Ќе се сложиме. Според градоначалникот, кредитот што го давала Светска банка бил под поволни услови и затоа општината дополнително ќе се задолжила. Нормално е советничката што го поставува прашањето, кредитот го враќаат тие што следат. И ние ќе го враќаме и тие ќе го натаму пренесат. Се е транспарентно, се е во рамките на законот и кредитното задолжување е максимално со најдобри услови што може да бидат. Со само 1% камата на 15, односно на 20 години. Така да, такви услови, вие користите многу кредити, знаете дека такви услови многу редко се наоѓаат. Со новиот кредит, Општината ќе има вкупно задолжување од над 1 милион евра кон Светска банка. Парите ќе се потрошат во наредните 20 месеци, а ќе треба да се враќаат до 2034 година.